Дуќанџиите и кафанџиите за користење на јавните површини пред објектите во Делчево ќе плаќаат повисока цена од 40% дневно за метар квадратен површина. Делчево не е Кочан и масите стојат празни, а општината ништо не инвестирала за да наплаќа такса, аргументираше опозицијата. Како советничка група ќе ве замолиме кој го вие простор имате оспособено за користење на комунална такса и да ни доставите до нашата советничка група да видиме и да идеме да го прегледаме сите како советници тука. Со овие предлог одлуки или одлуки што ги донесуваме во секоја општина со зголемување на давачките и даноците, правиме само штета на развојот на стопанството и во нашата општина и во цела Македонија. Врз база на кои критериуми е утврден износот да биде токму 8? Дали тоа мислите дека луѓето што користат дневни простори многу имаат пари, па сакате да им бркнете во джебот? Аргументите на опозицијата и барањето да си остане старата цена од 5 денари не беше усвоена, но помина предлогот на мнозинството на Советот наместо 8 денари, како што бараше општината, дневно по квадрат да и се плаќа на општината 7 денари. Пред 15 години 5 денари точно дека беше таксата, но и сокот и сето тоа што го продаваат таму беше на пол од сега. Значи на сок и на пиво беа по 30-40 денари, сега се 80. Конкретно за оваа комунална такса најниската е стапка од 5 до 15 денари. Ако сметате дека 8 денари е драстично зголемување, значи во рамката која што е дозволена законски од 5 до 15, ваше право е како совет да донесете одлука и да одлучите. Мнозинството советници гласаше и за задолжување на општината во висина од 20 милиони денари во Светска банка и Македонска банка за поддршка на развојот. Градоначалникот го бира најлесниот начин да ја води општината. Значи, ќе се задолжи, ќе се обезбеди грејс период од 3 години, а дали е случајно или не, после 3 години треба да му престане и мандатот. Инаку покрај утврдување на цените за комуналните такси и пазарната вредност на градежното земјиште, советниците ја разрешија и Мира Стојчевска, пратеник во оставка од СДСМ на местото член на управен одбор на јавното предпријатие Брегалница. На незино место е именуван Методи Толевски од СДСМ.